овој кориснички енергоцентар за краток период работеше на дистрибуционата мрежа каде се вклучени неколку општини, односно Тетово, Желино, Јегуновце, Теарце, Брвеница и Боговиње. Инвестицијата во овие општини изнесува 1.500.000 евра, при што е реконструирана мрежата на сите критични точки, се доградува, се градеше и нова светонапонска мрежа, особено на оние места каде беше зголемен бројот на корисниците. Во Тетово и околните села само се изградени 12 нови трафостаници, додека 7 други се реконструирани и поставена е кабловска линија од 8200 метри. Исто така изградена е подземна мрежа од над 1 километар, со среден напон и реконструирана е среднонапонската мрежа во должина од 4 километри. Во нисконапонската мрежа поставени се подземни кабли во должина од 11.000 километри и 15.000 метри нисконапонска воздушна мрежа, со што повеќе од 11.000 корисници ќе има стабилно снабдување со електрична енергија. Ќе продолжиме и понатаму до крајот на годината. Планирани се и други реконструкции, како и доизградба на одредени трафостаници токму на оние места кои во минатата година ќе нотиравме како критични точки или каде што вообичаено од поголема потрошувачка напонот беше слаб. А во меѓувреме работиме и на откривање на кражбите на електрична енергија, затоа што тие се најголемиот непријател на напонот или секаде онаму каде што има кражби и напонот е послаб и можноста за пожари и опасност за другите корисници кои редовно плаќаат се многу големи. Минатите денови имавме во неколку наврати двочасовен, трочасовен прекин во снабдувањето со електрична енергија на поголеми региони во градот. Дали ова е резултат на овие преземени активности или пак се работи за пат на системот во електромрежата? За пат на системот во електромрежата не може да се работи, туку тоа се планирани исклучувања или планирани прекини во снабдувањето со електрична енергија кои се претходно најавени. Мораме да го објасниме тоа на вашите гледачи, да знаат дека тоа не се дефекти и Северна Македонија мора да го исклучи напојувањето на одредени места, населени места, региони, за да се извршат токму реконструкциите или поставувањето на новите кабли или приклучувањето на новата нисконапонска мрежа на трафостаниците. Тоа е така затоа што мора да се работи без напон, бидејќи во спротивно во голема опасност, животна опасност би биле нашите вработени. Да не забораваме дека и МЕПСО, Македонскиот електропреносен систем оператор, работи на своите далноводи, кои се надградуваат и се подобруваат за подобро снабдување на Тетовскиот регион, па често пати дел од планираните прекини се поради нивните активности. Ева на Македонија мора да исклучи струјата во нисконапонската мрежа, за да можат колегите од НЕПСО да работат на висок напон или во високонапонската мрежа. Ова е се со цел да се подобри снабдувањето. Имаме дури такви примери каде што, најобично да објасниме, некој од корисниците бара нов приклучок, за да биде приклучен во дистрибуционата мрежа. Во таа улица или најмалку 2 или 3 куќи или места или корисници што се околу тој корисник ќе мора да бидат неколку часа без напојување, за да може да се изврши приклучувањето на корисникот кој уредно све си платил за новиот приклучок. Тие планирани прекини, Ева на Македонија ги најавува, ги објавува и вашиот медиум, а корисниците може да се информираат и на интернет страната,